Почитувани добро вечер, вие гледате Вести Плюс, јас сум Јован Ѓорговски, а вечерва со мене е Марко Трошановски од Институтот за демократија. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Трошановски, еврокомисарката Марта Коснеделова најави нов пристап на Европската унија кон проширувањето. Председателот на Европскиот совет Антонио Кошта веќе е низ турнеа низ европските престолнини. Што може да очекува Македонија во овој поглед? Ќе добиеме ли нови правила за старата блокада? Ќе видиме. Во суштина, бидејќи оно што до сега ни е познато е оној non-paper од Тиват и неколку други кои што излегува во меѓувреме, кои што оној германско-француски, кои што би требало да ги одблокираат на некој начин процесите на проширување, не само нашиот, туку и други ќе се засегнати исто така. Како тој ќе се операционализира, да, зависи од тоа како комисијата и тимот на КОС ќе ги разработи и колку ќе добијат политичка согласност, односно онаа мисија која што споменавте на Кошта е токму во таа насока да добие политичка поддршка од сите земји членки. Така што останува да видиме, она што е евидентно е дека постои волја да се малце од малку олабави процесот, особено во делот на унилатерални блокади од страна на земји членки. Видовме и Хрватска како ја на некој начин заложи Црна Гора, нас е многу добро позната таа приказна. Треба да видиме, се надевам дека ќе се операционализира до септември оваа идеја, бидејќи до сега беше претходно најавувано истото, па одложувано. А дополнително, откако ќе се официјализира, треба да видиме и на крајот декември од годината дали ќе биде од Советот од Европскиот совет усвоено, односно политичкото ниво на Европската унија, сите земји членки, дали ќе ги поддржат овие реформи, бидејќи се пакет, не е само процесот на проширување, тука станува збори за други теми, но ќе зборуваме подоцна, верувам. Ево, споменавте септември, најавете се дека токму 30 септември ќе биде клучен во тој поглед. Но колку време ќе треба за таа нова методологија да се искристализира понатаму? Видете, тоа може да се случи многу брзо, како што реков, затоа што се брза со целиот процес фактички. Ако идејата, планот е веќе разработен, односно биде разработен во септември, истиот треба да биде усвоен на крајот од годината, така што можеме да очекуваме тие правила да важат за следната година. Она што треба да го знаеме е дека ако се водиме по идеите од германско-францускиот non-paper, дека ние мораме да ги имаме да го имаме комплетирано почетокот на преговорите. Ние сме сега во некаква хибридна меѓуфаза, имаме почнато и немаме почнато, како што добро знаат гледачите. Така што за било што да важи за нас треба да имаме отпочнато преговори што подразбира правење на уставни измени. Треба да имаме предвид дека станува збор за разговори во 4 области. Значи, едната е се внатрешните реформи на Унијата, едно е оној на процес на градуелна интеграција, постепено навлегување во институциите на Европската унија, а не одеднаш на крај по ратификација на договорот за пристапување од страна на сите земји членки. Тоа е вториот момент. Третиот момент се оние механизми за самозаштита на Европската унија од земји кои што ќе влезат па почнуваат да назадуваат во различни домени, да речеме владење на право, го заробуваат судство, медиуми и така натаму, истите да можат да бидат санкционирани или вратени на назад или одземани одредени привилегии. И четвртата компонента е она на како Унијата ќе се справи со новите земји членки, апсорбциониот капацитет. Дали ќе има доволно пари да ги апсорбира обврските кои што ќе настанат со членството евентуално на Украина и така натаму, да не должиме широка е таа тема. Она што е важно, што го спомена Косе, дека ќе се оди кон намалување на областите во кои што земјите ќе можат да блокираат одреден прогрес, и дека тоа може да се направи без да се менуваат основачките документи на Европската унија, оние тритис, зашто е потребен повторен консензус и тоа е главната пречка да се блокира било каква реформа во Унијата, така што ако тоа се оствари, а особено ако во тие области биде проширувањето, зашто не сме сигурни, големи се најавите дека нема да биде, има многу опоненти, земји членки што сакаат да го користат повторно за своји државни интереси, не европски интереси, ќе видиме, меѓутоа, ако тој домен се реши,
Тоа ќе значи значително подобрување на процесот. И вториот момент што е многу важен, во овој пакет онаа градуелна интеграција што подразбира дека Македонија, како што на пример сега е членка на Европската платежна област, плаќаме во Европа без провизии, банките ни наплаќаат големи, би била членка и во други такви институции или пак би била на масата која има состаноци на највисоко политичко ниво. Без да има право на одлучување. Да, меѓутоа е друго кога сте таму, кога може да кажете нешто и слично, дека тоа постепено навлегување во институциите, во системот на архитектурата на Европската унија би било условено со затварање и отварање на поглавја во оние кластери сега, групирани во кластери, зашто повторно треба консензус од Европската унија. Ако е тоа така, тогаш повторно имаме проблем. Не е решен ситуацијата со еднострани вета. Бидејќи тоа може да се реши многу подобро во смисла да комисијата само констатира дали сме или не сме завршиле реформи по одредено поглавје, без тоа да мора понатаму да бара едногласност. Ако е тоа начинот, а тоа мора да е начинот ако реално сака да се адресира процесот на проширување и негово забрзување, тогаш таа реформа ќе ни биде од исклучително голема полза. Ем ќе не мотивира да правиме реформи, ем ќе не заштити ако самите застраниме како држава, повторно заробуваме институции, злоупотребуваме и така натаму процедури, да не казни. Споменавте и за нон-пеперите, изминатиот период сведоци сме за нон-пепери. И не само од тивот, имаш и од пријатели на проширувањето. Очигледно е дека има некаква промена во расположението на Европската унија, но колку е тоа поради Украина и Молдавија и како земјава да го искористи тој моментум исто така? Тоа е на некој начин ние сега би се возеле на итноста, на приоритетот кој што геополитичкиот контекст го налага, а тоа е Украина што побрзо да биде абсорбирана во рамки на Европската унија. Не знам за членство и какво членство зборуваме, има опоненти и самата држава и помеѓу земјите членки да стане полноправна членка, меѓутоа како и да е процесот се забрзува, добива наитност и тука Западен Балкан би рекол исто така ја има својата шанса да го искористи моментот. Видливо е не само од политичките пораки, туку и од ова што го зборувавме досега, реформите конкретни во овие процедури на проширување, меѓутоа дали истите ќе бидат уредени на начин што суштински ќе го забрза процесот на проширување, допрво останува да видиме. За Македонија уставните измени остануваат клучен услов. Изминатиот период евроамбасадорот Рокасно и шефот на дипломатијата Муцунски дадоа некои изјави дека има разговори под радарот. Колку ваквите разговори навистина можат да доведат до решенија, при тоа да останат надвор од јавноста? Сум рекол и друг пат, мислам дека јавноста во двете земји е исклучително наелектризирана по тоа прашање, сензитивна, токсична беше дебатата изминативе години. Мислам дека е добро овие разговори да бидат зад очите на јавноста, додека не се дојде до некаква финална взаимно прифатлива идеја, компромис, да речам. Секако понатаму мора и неизбежно ќе бидат изложени, не може зад грб да се случи нешто без јавноста да знае. Маневарскиот простор ни е многу мал. Очигледно е дека Бугарија и она што е вградено во пакетот не сака да го минува, меѓутоа остануваат други подобласти во кои што ние можеме да си обезбедиме самите на себе гаранции. Првично е во делот на правното мислење околу тоа дали протоколот е или не е, затоа се уште постои поделеност дел од преговарачката рамка. Тоа е еден аспект, меѓутоа и во делот на уставните измени и како истите ќе бидат спроведени и имплементирани понатаму, ние можеме да обезбедиме собствени гаранции, ако паметно се направат уставните измени, а така го нарекувам тоа паметни устави измени, ако спроведеме, да на некој начин можеме да обезбедиме дека некаква кредибилност на процесот. Дека понатаму ќе има дополнителни условувања, барања, дека ќе се бара компромиси од дел на историски наративи и слично, мислам дека тоа не можеме многу да го избегнеме, меѓутоа сепак колку толку барем да држиме до некаква објективна траекторија која што ќе остави помалку простор за злоупотреба од страна на недобронамерни страни на процесот. Добро, каде според вас треба да се бара тој компромис? Во уставни измени со одложено дејство, гаранции или нешто трето?
Уставни измени со одложено дејство е една само од модалитетите се разбира. Другиот модалитет е нели да прекинат со важење направените измени доколку се констатира одредена злоупотреба. Третиот е да има одредена политичка транзиција, како што веќе го имаме примерот со Преспанскиот договор, каде што ќе се имплементира или ефектуира примената на правата, односно остварувањето на правата на малцинствата во одреден временски рок, поврзани повторно со тоа дали имаме или немаме злоупотреба. Има начини кои што не остапуваат од формулацијата во преговарачкиот пакет, значи уставните измени се случуваат, меѓутоа нивната имплементација да биде врзана со објективни критериуми, зашто секако мораме конечно да изградиме меѓупартиски консензус по ова прашање и верувам дека тие разговори треба да вклучуваат секако сите политички актери, релевантни актери во земјата и да не се прават зад грб барем на оние што се креатори на политики и носители на одлуки. Добро, во меѓувреме од Бугарија ги слушам истите ставови. Имаше изјава на бугарската претседателка Јотова дека ќе бараат почитување на правата на бугарите во Македонија во време кога македонците таму немаат апсолутно никакви права. Како со вакви позиции од официјална Софија можно во земјава да се изгради таков консензус? Видете, бугарската страна има право да бара заштита на правата. Ние сме потписник на рамковната конвенција за заштита на малцинствата и членки на Совет на Европа. Од тука ние имаме право, но и обврска како потписници на таа конвенција да бараме заштита на правата на македонското малцинство во Бугарија, кое што е констатирано од сите, а негирано од актуелната власт. И од тука, иако нашите протоколи велат дека не треба се мешаме во внатрешните работи и така натаму во тој дел, ние како потписнички на таа конвенција апсолутно имаме право да го бараме тоа и преку Советот на Европа. Тоа што нема ефективни механизми како Бугарија се присили пресудите да ги спроведи е друго прашање. Меѓутоа, таа тема треба да биде само споредна тема покрај она што е многу важно, а тоа е да се дадат дополнителни права, да речем, на дополнителни, да се констатира бугарите како постоечко малцинство или иако и сега тоа пописот го овозможува под графата на други малцинства и во рамки на таа конвенција да бидат заштитени како што и се заштитени на останатите малцинства. Ние направивме и акциски план за заштита на малцинства кој што ние предуслов да ги отпочнеме преговорите покрај уставните измени. Тоа мора да се знае. Тој план е прифатен како документ што ги исполнува највисоките стандарди од страна на Советот на Европа и од страна на сите земји членки на Европската унија, минус Бугарија, која што повторно не е задоволна од истиот. Меѓутоа, тука и европските партнери мора да покажат принципиелност и политичка притисок и поддршка за документ кој што конечно не е оспорен од никој друг и ги задоволува сите стандарди да биде прифатен во инстанциите на Европската унија каде што истиот треба да биде прифатен и преку него бугарите како и на заедничко ниво, на еднакво ниво со останатите малцинства ги остваруваат и бараат своите права во земјава. Примерно на домашната политичка сцена, изминатиот период се отвара темата за предвремени избори. Колку е реално те да се случат напролет според вас или дали станува збор само за опипување на пулсот кај гласачите? Тоа за надворешен политички аналитичар, да речем, истражувач е многу спекулативна тема на ниво на дебата за цени на криптовалути, би рекол. Добро, сепак е поврзано со евроинтеграцијите. Апсолутно е поврзано, меѓутоа со оглед на нашето искуство во минатото, со имање предвремени избори, речиси во секој изборен циклус, наистина не може да се каже дали ќе се случат или нема да се случат. Она што ја можам да го кажам како обсерватор на политичките прилики и раководител на научна истражувачка организација која што занимава со политички теми е дека такви избори апсолутно не треба да се случат и треба да ни бидат на некој начин последен инструмент за било што. Премногу време губиме, нашата финансиска кондиција не е
најдобра, особено да трошиме средства за нешто што не мора да го направиме, одложува време, ги паузира сите институции и така натаму. Мислам дека консензус околу уставни измени треба да се изгради без оглед на предвремени избори, бидејќи последното истражување што направи институтот е меѓународно референцирано дека 71% од граѓаните се за членство во Европската унија, огромен дел не се за под вакви услови, и тоа треба да се каже. Меѓутоа, овие модалитети за кои што претходно зборував, може да го премостат овој парадоксален јас, кој што навидум стои, и да на партиите не им ја направат политички штетна таа одлука да влезат во уставни измени, при тоа сега ќе биде во државен интерес. Добро, ја споменавте, висок е процентот. Процентот е константно висок за Па имаше големи падови, имаше и падови, но сепак е над 50%. Да, каде висок, тогаш да се наоѓа заедничкото? Каде да се наоѓа, да се премости тој јас? Прво да се надминат оние дневно партиски препирки кои што му и штетат на менталното здравје на јавноста и на политичкиот интерес на државата, каде што иако одредена партија знае дека одредено решение или одлука мора да се направи, може да се премолчи ако другата партија прави компромиси или штети во интерес на прави компромиси во интерес на државата. Значи не мора постојано секоја прилика да се критикува како фатална грешка, како апсолутно државно предавство и така натаму, бидејќи така на сите ни се стеснува просторот да најдеме решение. Во таква една токсична ситуација, каде ако малку покажете интерес за решавање, одма сите напаѓаат дека ја продавате државата, зборам за било која партија, ние не можеме да изградиме никаква позиција. И мислам дека е тоа првата работа, а втората работа се овие модалитети за кои што зборував сега пред малку, каде што можеме да изградиме внатрешни гаранции кои што ќе бидат и во линија на декларацијата од Собранието за црвени линии и од линија на се што до сега е разговарано. Значи само преку паметни уставни измени, на тој начин и бугарската страна не може да оспори постапка која што ќе биде во линија на заклучоците од Советот, кога ги добивме условите за уставните измени да стапат ефективно во сила и кои што исто така се така формулирани во протоколот да можеме да ги исполниме, при тоа внатрешно да се заштитиме. Ја споменавте неколку истражувања, имаше едно истражување за македонскиот парламент од Институтот за демократија, покажа ниско ниво на доверба на граѓаните кај пратениците. На што се должи тоа? Највеќе дали тоа значи дека македонскиот парламент има сериозен проблем со својата улога? Ние го правиме ова истражување 10 години и повеќе, да речем. Имаме траекторија на поддршката, има една композитна збирна оцена од се што се дава, една заедничка оценка. Таа е ниска континуирано, да речем, е од 1 до 10 скалата, таа е од 1 до 5, таа е секогаш некаде околу 2,5-3 во тој интервал се движи. Оваа година, за минатата година истражувањето, секако, бележиме мал пораст, 2,7 е вкупната оценка, иако е се уште недоволно ниска. Треба во овие дебати и коментирани резултати да знаеме дека парламентот во ниедна земја не ужива доверба, значи многу добар, одличен. Секаде сите политички несогласувања се прекршуваат во таа институција и секогаш луѓето имаат голем дел негативен став кон истата. Дека критиката постои и можам да потврдам апсолутно дека има подобрување, но дека местото е, просторот за уште поголемо подобрување е голем, значи не е мал. Најмногу во надзорната функција на Собранието, луѓето бараат да Собранието покаже дека пратениците работат во интерес на граѓаните, бидејќи сега доминантно според истражувањето ги перцепираат дека работат за сопствени интереси или за интересите на партиите. Тоа би значило дека Собранието конечно мора да, бидејќи и капацитетите му се зголемени, парламентарниот институт значително добро испорачува, прави анализи, споредби и така натаму, и таму треба да се довработат прилично истражувачи, меѓутоа ја зголеми субстанцијалната дебата во Собранието. Сега треба да се активира по теми за да покаже дека навистина работи во интерес на граѓаните. Например, видовме како се различе анкетната комисија за Кочани. Имаме сега дебата за дата центри.
Зарем собранието не треба да отвори таква дебата, да повика регулаторна комисија за енергетика и така натаму, да ги протресе сите аргументи, да не оставаме на партиски ботови или опозицијски критичари да водат нешто без емпирија и податоци некаква дебата. Тук да повика одговорни институции кои што не се придржуваат на пораките на наудите на Заводот за ревизија кој што констатира злоупотреби. Собранието треба да ги повика агенциите, телата што ги формира на одговорност, да бара политичка одговорност од нивните раководители. Тука ќе покаже, тука ќе се подобри. Во овие домени најмногу луѓето бараат да покаже дека се работи во нивен интерес таму. Би говорили уште многу навајно и на повеќе теми, но за жал времето веќе не истече на емисијата. Ви благодарам за гостување, Тошановски. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, ви благодарам и на вам за вниманието и пријатно од мене.